Послание до Римјаните 12. Да го чуеме Божиото Слово. Затоа ве молам, браќа, заради Божијата милост, да ги принесете вашите тела во жива, света и угодна жртва на Бога, тоа да биде ваша разумна служба. Немојте да се прилагодувате со овој свет, туку преобразувајте се преку обновувањето на вашиот ум, за да можете да ја дознаете која е добрата, угодна и совршена Божја волја. Зашто преку благодатта што ми е дадена, му велам на секој еден помеѓу вас, да не мисли за себе повеќе отколку што треба да мисли, туку мислите нека ви бидат насочени кон разумно размислување според мерата на верата, која Бог му ја доделил секому. Зашто како што во едно тело имаме многу членови, а сите членови немаат иста служба, така и ние мнозината сме едно тело во Христа, а како поединци членови сме еден на друг. Имаме разни дарби според дадената ни благодат. Ако е пророштво, нека е согласно со верата. Ако е служење, нека служи. Ако е некој учител, нека поучува. Кој има дар за утеха, нека утешува. Кој раздава, нека дава богато. Кој управува, нека биде ревносен. Кој покажува милост, нека го прави тоа весело. Љубовта нека ви биде нелицемерна. Отстранувајте се од злото, прилепувајте се кон доброто. Љубете се еден друг срдечно со братска љубов. Надпреварувајте се во почитување еден кон друг. Бидете неуморни во ревноста, бидете пламени во духот. Служете му на Господа. Радувајте се во надежта, бидете трпеливи во неволја, постојани во молитва. Помагајте им на светите во нивните потреби. Ревнувајте во гостолюбие. Благословувајте ги оние кои ве гонат, благословувајте ги, а не проколнувајте ги. Радувајте се со оние кои се радуваат и плачете со оние кои плачат. Бидете едномислени едни кон други. Не стремете се кон високи нешта, туку држете се за скромните. Не сметајте се сами себе си мудри. Никому не враќајте зло за зло, а размислувајте за тоа што е добро пред сите луѓе. Ако е можно, доколку зависи од вас, бидете во мир со сите луѓе. Не одмаздувајте се за себе, возлюбени, туку дајте му место на Божиот гнев, зашто е напишано: одмаздата е моја, јас ќе ја отплатам, говори Господ. Туку ако твојот непријател е гладен, нахрани го, ако е жеден, напој го, зашто ако го правиш тоа, ќе натрупаш жар на неговата глава. Не оставај да те победи злото, туку победи го злото со добро. Амин. Денеска со Божја помош и благодат, ако можете да ги отвориме нашите Библии во Евангелието според Матеј, 6 глава, ќе продолжиме со објаснувањето и проповедањето на молитвата Оче наш, која што се наоѓа во 6 глава на Матеј. И ќе продолжиме со 10 стих, каде што застанавме минатиот пат. (966 страна). И 10 стих, како што видовме предходно, гласи вака: да дојде Твоето царство, да биде Твојата волја како во небото, така и на земјата. Минатиот пат зборувавме за второто барање од оваа молитва, или да дојде Твоето царство, да дојде царството Твое. Во сега гледаме дека молитвата продолжува, има уште едно барање во истиот стих, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. И тоа е третото барање од ова молитва Оче наш, која што Исус Христос, Господ Исус Христос им ја дава на своите ученици, за да ги научи како да се молат.
И како што кажавме, едно мало подсетување, оваа молитва е молитва која што можеме да ја користиме во нашите молитви и набожности спрема Бог, секако, но незината цел не е само да се користи од збор до збор, туку е форма која што не учи како да се молиме, што да бараме и како да бараме. И видовме дека оваа молитва е поделена со вовет, потоа има 3 барања кон Бог, потоа има 3 барања за себе си и за другите, и потоа има заклучок. И ако се сеќавате добро, и 10 Божи заповеди се поделени на таков начин. Првите заповеди, првите 4 се кон Бог, насочени за нашиот однос кон Бог. Вторите се меѓу човечки. Така и оваа молитва. И со тоа Бог не случајно не поучува што треба да биде прво во нашиот живот. Што најпрво треба да бараме. И како најпрво треба да живееме. И видовме, се обраќаме на Бог со Татко, кој што е на небесата, и бараме најпрво да се свети Неговото име, да биде Тој прославен, да биде Тој свет во нашиот живот. А второ, видовме дека треба да го бараме царството Негово и што тоа представува. Љубовта кон царот, љубовта кон тоа царство Негово да доаѓа во силата своја на оваа земја, луѓето да стануваат верници, да му се покоруваат Него и да го следат. И во тој контекст доаѓа и третото барање. Надвор од царството не можеме да бараме она што го читавме денеска, да дојде, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Подразбира некој да има волја, подразбира да има и власт, за да биде таа волја помеѓу нас. Да биде таа волја онака исполнувана како што се бара во ова барање, во ова молитва. Бидејќи царството, за да дојде, треба да дојде во таа сила, како што кажавме претходно, и сите да се покоруваат на тоа царство, значи сите да ја следат волјата на царот. И денес ќе разгледаме што е тоа, која е волјата Божја, што значи да го бараме тоа, да биде Неговата волја и начинот на кој што сакаме да биде таа волја. Значи, што значи Неговата волја, што е, како бараме да биде Неговата волја и на кој начин сакаме да биде Неговата волја. И во Матеј 12 глава, 25 стих, Исус им кажува на учениците и на фарисеите, посебно им се обраќа, и книжниците, и вели, Исус, знаејќи ги нивните мисли, им рече, секое царство разделено против себе си запустува, и секој град или дом кој се разделил против себе си нема да обстане. Тука Исус покажува против тоа обвинение дека тој зборува од сатаната, не од Бог. Тој покажува дека ако тоа што го прави, тие чудеса кои што ги прави, изгонувањето на демоните специфично, дека не може да биде од сатаната, бидејќи сатаната не може да се раздели против себе си, да оди против себе си. Секое царство, како што гледаме, да дојде царството Твое, треба да има одредена волја, која што треба да биде следена. Ако е туѓа волја, тогаш тоа царство неминовно
се распаѓа, неминовно пропаѓа. И затоа тука Бог не учи да молиме да биде волјата на тоа царство. Она што Бог го сака, тоа да биде. И сега за волјата мора да разбереме дека волјата Божја е една и таа е непроменлива, бидејќи Бог е еден и непроменлив. Бог е еден и непроменлив. И тој, она што го сака, е едно. Не сака две различни работи. И не му е по волја доброто и злото. И затоа тие будистички верувања за доброто и злото дека можат да имаат хармонија се тотално погрешни во склоп на Словото Божјо, бидејќи Божјото Слово ни кажува дека Бог има една волја и она што го сака е добро, бидејќи тој е добар. Гледаме во Исаија 46 глава, 10 стих, дека таа волја е непроменлива и вели: Оној сум кој од почетокот го открива свршетокот и јавува однапред за она што уште не се збиднало. Јас велам, мојата одлука ќе се исполни, ќе извршам се што ми е по волја. Исто во Римјаните 9 глава, 19 стих, апостолот Павле запишал: Но ќе ми речеш, зошто тој се уште прекорува? Зашто кој може да и се спротистави на неговата волја? Никој. Неговата волја се збиднува секогаш и неговата волја е непроменлива. И тоаш логично би се прашале, па зошто да се молиме да биде неговата волја, ако таа волја негова една е непроменлива и се збиднува секогаш и никој не може да ја спречи. Па бидејќи волјата Божја во Словото ни е откриена во два аспекти и мора првично да разгледаме кои се тие, за да разбереме и што бараме тука, за да дојдеме до таа втора точка, да биде волјата Твоја. Божјата волја, која што е една, ни е откриена во два аспекти во Словото, и тоа указно или како декрет дојдено од Бог, она што Бог го одредил од пред почетокот на светот, од пред било што да постои, кога сам постоел пред вечноста, определил се што ќе биде, и воедно во неговата промисла дозволува да се случи она што го одредил. Она Бог што одредил, тоа е она што не се менува и никогаш не може да се промени. Таа е таа една и непроменлива волја, но воедно во Словото и воглавно тука во нашиот текст да биде волјата Твоја, гледаме нешто друго. Друг аспект од таа волја Божја, а тоа е она што Бог го објавил за нас. Она што Бог го објавил за нас да го извршуваме и да го пазиме. А тоа се неговите заповеди, закони, зборови, повелби и сите нешта кои што Бог ни ги дал да ги пазиме. И за тоа многу добар текст е во Второзаконие 29 глава, 29 стих, каде што вели: што е скриено му припаѓа на Господа, нашиот Бог, а објавата нам и на нашите синови за секогаш, за да ги вршиме зборовите на овој закон. Што е скриено му припаѓа на Господа, нашиот Бог, а објавата нам и на нашите синови за секогаш, за да ги вршиме зборовите на овој закон. Дали гледаме тука дека Бог на тој начин ни покажува дека има аспекти на таа волја Божја.
Има нешто што е скриено и ние не го знаеме. Не ја знаеме и нината, но Бог ја знае. Бог одредил се што се случува и Бог знае како се случува. Но Бог ни објавил. Ни објавил што ние треба да правиме и како да живееме. Таа објава Божја е она кое што е за нас најбитно, за да го следиме Него, да му се покоруваме и да му служиме. Бидејќи не треба, како што е во овој стих кажано, да пробуваме, да знаеме што е тоа скриено што му припаѓа на Бог. Не ни припаѓа нас тоа. Не ни припаѓа нас. Нас ни припаѓа она што е во Словото. И затоа е добро и е многу корисно, и на тоа не повикува Бог, да ја проучуваме Библијата. Нас ни е дадено целото Слово и фала му на Бог, го имаме на наш мајчин јазик и е голема штета и би рекол и грев ако не го проучуваме Словото и не бараме да откриеме што ни е нас објавено. Не да откриеме што ќе се случи утре со светот и зошто Бог ги дозволува сите зла на земјата. Не, туку да откриеме што треба ние поединечно, но и како заедница да правиме и како да му служиме на Бог. Тоа е она што Бог ни го покажува и Бог го бара од нас. Можеме исто така за оваа поделба да согледаме во однос на Илија, свештеникот кој што го наследи после него Самуил, каде што Илија беше грешен во одредени аспекти, не го поучуваше својот дом и Бог одлучи да ги казни неговите синови, него во тоа. И Самуил го дозна тоа, во сон му се јави Бог, му го раскажа нештото, му се јави и му кажа дека ќе бидат казнети синовите на Илија. Илија како реагира со тоа? Тој е Господ, нека прави како што му е по волја. Тука ја покажува таа одредена Божја волја што се случува во светот и кажува тука немаме нешто што ние можеме да направиме, туку се препуштаме на Бог. Нека биде неговата волја. Исто Јов е таков пример. Кога жената негова пробува усрдно да го свлечка со незе заедно да роптаат против Бог, во она што му се случува на Бог, на Јов и да го проколнат Бог. Но Јов и вели, брбориш како што брборат безумните жени. Штом примаме добро од Бога, зошто тогаш да не го примаме и злото? Во се тоа Јов не сгреши со своите усни. Бог знае што се случува и Бог одредил се што се случува. Не само големите настани во историјата на светот, туку и поединечните работи кои што нас лично ни се случуваат секојдневно. Тој ги одредил и тоа е неговата волја, која што ние не можеме да ја промениме. Ние се наоѓаме во неговите раце, во неговата промисла. Тој прави како што му е волја, но ние сме одговорни за нашите дела, бидејќи Бог, како што кажав, ни објавил што треба ние да правиме. И не држи одговорни за она што ние правиме или не правиме. За таа објавена волја можеме да читаме во Лука, како што пише во 12 глава 47 стих, а оној слуга која знаел волјата на својот господар и не приготвил и не постапил според неговата волја, ќе биде многу биен. Тука покажува дека таа објавена волја не се извршува постојано. Не секој ја извршува Божјата волја. И затоа разграничивме и мора да разграничуваме.
Да, Божјата волја секогаш се збиднува, но военно ние лично може би не ја извршуваме Божјата волја која што е објавена за нас, да бидеме послушни и да ја извршуваме. Тоа е примерот што го дадов. Оној слуга кој што ја знаел волјата на својот Господар, а не ја извршувал, ќе биде многу биен. Тоа е солиден пример за да разбереме дека во светот луѓето не ја извршуваат волјата Божја, она што е објавено за луѓето да извршуваат, а и ние многу често не ја извршуваме, бидејќи во нас се уште живее оние кои што веруваат во Исус Христос како нивни спасител, се уште живее тоа старо грешно тело, и е тоа тело во непријателство со Бог. И како што вели Павле, зашто мудрувањето на телото е непријателство против Бога, бидејќи не му се покорува на Божиот закон, ниту пак може. Или една глава претходно, во 7 глава, јасно покажува дека има борба помеѓу стариот човек и новиот човек во еден христијанин. Бидејќи старото тело со страстите и гревот пробува да завладее над духот, но со Божја сила во Исус Христос ние победуваме надмоќно, како што ни се кажува во 8 глава понатаму, над гревот и над страстите, ако се држиме цврсто за Бог. Како што прочитав исто така во 12 глава, ни се кажува да не се прилагодуваме со овој свет, туку да се преобразуваме со обновување на нашиот ум, за да можеме да ја дознаеме која е добрата, угодна и совршена Божја волја. И со тоа, сега кога разграничивме дека волјата Божја е една, но во Библијата имаме два аспекта на таа волја, како ни е прикажана и како можеме да ја разбираме, во она што Бог го одредил од предвечноста и во она што Бог ни го објавил за да го извршуваме. Сега доаѓаме до тоа барање што го имаме во оваа молитва Оче наш, да биде волјата Твоја, да биде волјата Твоја. Првично и главно ова се однесува на она што ни е објавено. На она што ни е објавено нам, за да го вршиме, а не на она што е Божјо одредено и што се збиднува во светот. Но военно ќе ја примениме и оваа молитва и во однос на тоа, бидејќи ни е потребно и во тој аспект да бидеме како Јов, да бидеме како Илија, да бидеме како Исус Христос. Бидејќи сите тие се покорија на Божјата волја, која што Бог ја одредил од пред создавањето на светот, и во тоа тие, како што вели Исус Христос, на не мојата, туку Твојата волја нека биде. Тоа треба да го бараме во ова, да биде волјата Твоја, за таа указна волја Божја, за тој декрет Божи, треба ние да се молиме да ни даде Бог сила, да се подчинуваме во сите околности кои што Бог ни ги дава, да се покоруваме и да го засакуваме она што Бог го сака и го прави во светот, и военно да бидеме смирени во секоја ситуација, бидејќи Бог е во контрола. Бог дава, Бог зема. Да не мислиме дека ние знаеме подобро од Бог. Не. Бог во својата премудрост одредил се како треба да биде. И тоа е совршено, добро, и ние треба со сета понизност да се покоруваме на она што се збиднува во нашиот живот, посебно во нашиот живот, лично. Да разбираме зошто ни се случува тоа
но воедно и да бидеме смирени. И оние кои што доаѓаат во средите знаат дека го работевме животот на Мојсей и во склоп на тоа ги разгледавме и постапките на израелците низ пустината, како Бог ги поведува низ пустината и знаеме дека откако излегува од Египет, веднаш израелците го славеа Бог за славните дела кои што ги направи над египетците и им даде излез, им даде ослободување од робството во кое што се наоѓа и го прославија Бог. Но многу кратко после тоа, израелците остана без храна и без вода и мрмореа. Заборавија што Бог направи за да ги изведе од Египет, ја заборавија Божјата благодат, Божјата сила, заборавија се што е добро и почна да кукаат, да мрморат, да роптаат против Бог, против Божјата волја, против она што Бог го одредил за нив. И со тоа, тие покажуваат, а и ние со нив, дека доброто што Бог го прави, го вреднуваме, но многу кратко, или понекогаш и не го вреднуваме, бидејќи мислиме дека го заслужуваме, имаме право на тоа добро што Бог ни го дала, не знаеме дека ништо не заслужуваме и се е по милост и благодат Божја. Но и кога го вреднуваме и кога му сме благодарни на Бог, кратко трае, бидејќи кога ќе дојде неволјата, многу често, за жал, роптаме против Бог и Божјото и не го сакаме она што Бог го одредил. И затоа ни е потребно да се молиме да биде волјата Твоја, не мојата, не она што јас го сакам, да не забораваме што сме имале во робството или што сме немале и да го бараме тоа наместо да бараме Бог и во таа околност која што е тешка за нас во одредена ситуација, да бараме да се вратиме назад кон она што било полошо. Затоа треба да бараме и бараме во ова барање да биде волјата Твоја. Да се случува она што се случува, но ние да бидеме покорни на нештото, бидејќи секако тоа ќе се случува, но ние да бидеме покорни. И познат стих меѓу нас и меѓу сите верни, бидејќи е прекрасен стих кој што не утешува, Римјаните 8 глава, 28 стих, каде што Павле вели: но знаеме дека сите работи содействуваат за добро на оние кои го љубат Бога, кои се повикани по неговата намера. И често си го цитираме тоа, често си го кажуваме еден со друг, кога на некој му се случува некоја неволја. И велиме, и тоа е добро за тебе. Но дали го веруваме вистински? Дали вистински спознаваме што значи тоа? Тоа е признавање дека дури и најлошите работи што може човечки гледано да ни се случуваат, да бидеме прогонувани, да бидеме тепани, мачени, убивани дури за Христос, и да речеме нека не биде мојата, туку Твојата волја, Боже. Не како што јас сакам да биде во удобство, туку како што Ти сакаш, така нека биде. Фала Ти за тоа, бидејќи се правиш за добро на оние кои Те љубат и се повикани по Твоја намера. Дали го веруваме тоа? И дали можеме вистински со искрено срце да бараме да биде волјата Твоја, да се покоруваме на таа волја која што е одредена од Бог. Но главното, како што кажав, во оваа молитва, во ова барање е
она што се однесува за нас, она што е за ние да го вршиме и да го правиме пред Бог, она што Бог не го објавил, да бидеме послушни на тоа. И со ова молитва бараме таа волја што Бог ја објавил за нас, тие заповеди, тие патишта кои што Бог ги покажал за нас, ние да ги знаеме најпрво, и затоа реков, мора да бидеме студенти или ученици на Словото, да го сакаме Словото, бидејќи Словото ни открива што е Божјата волја, ни открива како треба да чекориме и како треба да живееме во овој свет. И најпрво бараме да биде волјата Твоја, да ја знаеме таа волја, да знаеме што Бог бара од нас. Но има многу луѓе кои што знаат што Бог бара од нив. Многу луѓе и тука има помеѓу нас кои што знаат дека Бог бара послушност, дека Бог бара најпрво покаяние и вера во Исус Христос. Но не е доволно. Познавањето на волјата Божја не е доволно. И тука бараме да биде волјата Твоја, не само да ја знаеме, туку и да ја извршуваме, да бидеме послушни на таа волја и да се подчинуваме. А со тоа, исто така, бараме она што е во противставеност по нас, против таа волја Божја, да се откоренува, да се отстранува, бидејќи само така би можеле да извршуваме Божјата волја. Ако се сеќавате на 1 Коринтијаните, 2 глава, каде што Павле ги споредува телесниот или душевниот човек со духовниот и кажува душевниот човек не го прима она што е од Божјиот дух, зашто тоа е безумство за него и не може да сознае, зашто за тоа треба да расудува на духовен начин. Сваќаме дека сите по природа сме мртви во гревот и сите по природа сме телесни или душевни и не можеме да расудуваме што е духовно, што е Божја волја и да ја пазиме и да извршуваме. И затоа бараме во оваа молитва, во ова барање да Бог ги отстрани тие пречки. Бог да ни даде вистински да можеме да ја знаеме Божјата волја, но длабоко во нас, не само површно, интелектуално, и за да ја извршуваме таа волја. Бог бараме да ни ја дава благодатта која што ни е потребна, за да можеме да го извршуваме она што Бог го бара од нас. И тоа го прави. Колку е Бог милостив спрема нас. Бог бара од нас. Големи нешта бара Бог од нас. Да бидете совршени како што вашиот Отец Небесен е совршен. Но Бог е оној кој што ни ја дава и силата. Бог е оној кој што не само не повикува нешто да направиме, туку тој е оној кој што ни дава да можеме да го направиме. И затоа со оваа молитва ние бараме тоа да се случи. Бараме да бидеме послушни на она што е Божјата волја. И како што пеевме, и како што го прочита татко ми 25-тиот псалм, и таму истото се гледа. Бара псалмистот покажи ми ги, Господи, Твоите патишта, научи ме на Твоите патеки. Води ме во Твојата вистина и научи ме, зашто Ти си Бог на моето спасение. На Тебе се надевам секој ден. Покажи ми ги, научи ме на тие патишта, но и води ме во Твојата вистина. Бог го прави тоа. И Бог е оној кој што не учи и оној кој што не води. И затоа треба од Него да бараме и од Него да зависиме. 119-тиот псалм е цел псалм за тоа че корење со Бог
и барање да биде неговата волја, да ги извршуваме неговите прописи, неговите повелби, заповеди, закони, се она што Бог ни дал, бидејќи тие се радоста на верникот, тие се радоста на оние кои што се повикани да му служат на Бог. И затоа е добро Псалм 119 да го проучуваме, за да можеме и ние со псалмистот да речеме: Твоето слово е светилка на мојата нога и светлина на мојата патека. Се колнам и одлучувам цврсто да ги одржам Твоите праведни одлуки. Бидејќи Бог е оној кој што ни ја дава светлината во Неговото Слово, она што ни објавил да правиме и она што треба да правиме, и Бог го бара тоа од нас и ни ја дава и силата, но треба да ја бараме, да биде волјата Твоја, да можеме и ние да го извршуваме она што е Божјо, да можеме целосно да му се покоруваме и да му служиме. Во Колосјаните Павле пишува: затоа и ние од оној ден, кога го чувме тоа, не прекратуваме да се молиме за вас и да просиме да се исполните со познавање на Неговата волја во секоја мудрост и духовно разбирање. Тој се моли за колосјаните, за таа црква таму во Колоси, да изобилува во познавање на волјата Божја и духовно разбирање. И како што кажав, тука, за да биде исполнета оваа молитва, мора да разбираме дека се подразбира некој да биде верник. Ако не е верник, ако не е наново роден, тој не може да ги разбира духовните нешта и не може вистински да ја бара волјата Божја да биде. Не може да ја следи волјата Божја и затоа е потребно наново раѓање за вистински да ги разбираме духовните нешта и да ги следиме. И третото, кое што го гледаме во ова молитва, во ова барање, вели: како на небото, така и на земјата. Да биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Тука го гледаме начинот на кој што сакаме да биде. Како на небото. Што значи тоа? Ангелите и светите души кои што се упокоени во Господ на небото совршено ја пазат Божјата волја. И таму има само една волја. Божјата. Нема човечка, нема ангелска волја. Току сите се покоруваат совршено и потполно на Божјата волја. Сега начинот, како што кажавме, да биде Твојата волја, бараме сега на земјата да биде исто како на небото. Бараме луѓето тука на земјата целосно да се покоруваме, како што на небото тоа го прават ангелите и упокоените верни. Ангелите и светите на небото тоа го прават понизно, го прават радосно, верно, трудолюбиво, ревносно, искрено, постојано. Нема момент кога тие не ја извршуваат Божјата волја на небото. Тука, како што кажавме, многу често не се извршува Божјиот закон. Се прекршува и ние самите како христијани го правиме тоа. Но ангелите на небото, светите на небото тоа го прават постојано. И ние бараме тука на земјата, и треба искрено да обараме нештото, да биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Бараме царството како што доаѓа во својата сила тука на земјата, целосно луѓето да се покоруваат на Божите заповеди,
реалноста е дека далеку сме од тоа. Дори ние како христијани далеку сме од исполнување на Божјата волја. Далеку сме од целосна покорност, подчинување на она што Бог го има за нас, и послушноста наша е пропратена со грев. Дори добрите дела кои што ги правиме се извалкани од гревот наш. Тоа не значи дека Бог не ги прима добрите дела на верните, ги прима во Христос Исус како чисти, безпрекорни, но ние самите сме грешни. Самите ние сме грешни и ни треба постојано покајување, постојано да бараме прошка и благодат за да се обновуваме и да го следиме Божиот пат. Со ова како на небото, така и на земјата, целиот свет бараме да биде воден според волјата Божја и сите луѓе да извршуваат таа волја. И некој ќе каже дека тоа е многу и невозможно, бидејќи овој свет изобилува со зло, изобилува со разврат, блуд и секакви неморалности. Но Бог е моќен и силен да го направи она што ние ако искрено го бараме и со вера ќе биде во Исус Христос. Навистина, Бог е оној кој што најпрво работел во нас, за ние да ја спознаеме нашата грешност, да ние ја спознаеме нашата потреба од спасение и ние да спознаеме колку ни е потребно секојдневно Неговото водство, за да ги пазиме Неговите заповеди. Зошто истиот тој Бог да не може да работи низ целиот свет и да го направи тоа? Исто така, со ова, бараме во тага злото на овој свет да се уништува и ни се нажалени нашите души. Зошто се прекршува Божиот закон? И како што реков, Псалм 119 изобилува со тоа. Препорачувам да го прочитате кога ќе имате можност дома денес. Вели во 136 стих: потоци солзи потекоа од моите очи, зашто не се запазува Твојот закон. Дали во нашите молитви тажиме за оние нешта кои што се случуваат на овој свет? И не поради нас или поради нашите блиски кои што се нажалени, натажени и угнетени. Не. Дали тажиме специфично за тоа дека се прекршува Божиот закон, дека се валка името Божие? Дали можеме и ние да речеме дека потоци солзи потекоа моите очи, зашто не се пази Твојот закон? Дали плачиме за нештата кои што се случуваат во светот, или се ние сеенно и немаме грижа за Бог и Божиото? Бог и во оваа молитва не поучува да бараме Неговата волја да биде, не нашата, не она што е наше, бидејќи сите во нас, ако искрено се испитуваме, ќе спознаеме дека сакаме да биде нашата волја. И ова е против природно, да го бараме туѓото или Божиото да биде наше. Ние да се себе одречеме и да го сакаме Божиото. На тоа сме повикани и тоа треба да биде секојдневната наша молитва, бидејќи ангелите, како што кажав, во 103-тиот псалм е запишано: благословувајте го Господа сите Негови ангели, вие моќни во силата, кои го исполнувате Неговиот збор, послушни на гласот на Неговото слово.
Благословувајте го Господа сите негови воинства, негови слуги што исполнувате неговата волја. Тие исполнуваат така, постојано, понизно, ревносно, како што кажав, трудолюбиво, верно. Треба и ние да бараме, да исполнуваме така. Но не само поединечно, како што се сеќавате во почетокот, започнува молитвата Оче наш, да биде Твојата волја. Бог не е само мој Бог, туку е наш Бог. И ние го молиме Бог како колектив да се случува тоа во оваа црква. Сите ние да го следиме Бог како што му е него угодно и како што тој ни заповеда, не поинаку, не според наши одредби, според наши замисли, традиции, не. Она што Бог го објавил во своето слово, тоа ни е доволно, тоа треба да го бараме. Тоа да биде во нашиот индивидуален живот, во нашето семејство. Нашето семејство треба да биде водено според волјата Божја. Потоа во нашата црква и во сите поголеми ентитети, како што и власта треба да го бара ова, да биде волјата Божја, а не волјата на некој зол човек кој што оди спроти Божите закони. Со тоа завршуваме за нашите молитви кон Бог, но секако ќе видиме дека понатаму нашите молитви за себе си, за нашиот насушен леп, за нашите искушенија, мора да бидат проткаени со тоа да се свети Твоето име, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата, бидејќи се што бараме за нас, треба да бараме за Бог. Тој да се прослави, а ние да се изградуваме во Него, бидејќи тој е оној кој што ја заслужува сета слава, чест и величие. Негово е царството и силата и славата во сите векови. Амин. Може да се исправиме и да го бараме Божјото лице. Господи Боже наш, Татко наш небесен, кој што си свет и праведен, Тебе ти припаѓа сета слава. Навистина ние сме грешни, немоќни и недостојни да застануваме пред Тебе. Но Ти благодариме што не примаш во Исус Христос. Ти благодариме што во Неговата жртва на крстот Ти си ни дал пат до небесата, до небесниот трон, за Тебе да Те прославиме и да го бараме Твоето лице. И сега, Господи, се молиме, чуј го нашиот глас и дојди ни на помош. Тај да биде волјата Твоја во нашиот живот. Вистински, да се покоруваме на се она што Ти си одредил за нас, во нашиот живот и во целиот овој свет. И да ја гледаме Твојата контрола над се она што се случува и да Те прославиме Тебе во сето тоа. Но Господи, бараме од Тебе, откривајни ги своите патишта, за можеме вистински да чекориме по нив. А Те молиме, ја немаме ние сами од себе силата за да чекориме по тие патишта. Те молиме, давај ни и силата, за да биде волјата Твоја во нашиот живот, да ја исполнуваме, да ја извршуваме Твојата волја и така да Те прославиме меѓу сите луѓе. И се молиме Ти да делуваш преку нас за Твоето царство, да се шири на оваа земја, помеѓу нашите сограѓани, нашите роднини, пријатели. Те молиме Ти да делуваш за сите да се покорат на Твојата волја и сите да дојдат до познавање на вистината
и вистината да ги ослободи, како што самиот кажуваш. Се молиме тука на земјата да биде како на небото, секој еден да се покорува преку Твојата сила, преку Твоја помош на она што Ти си го одредил и така да Ти се служи верно. Те молиме, Господи, прости ни зашто не извршуваме Твојата волја. Прости ни зашто не сме ожалостени онака како што треба да бидеме кога гледаме дека во светот или наши браќи и сестри не извршуваат Твојата волја. Те молиме, очистувај ни од тој грев, биди ни милостив и дај ни вистинска ревност за се што е Твое, за да можеме да Ти служиме и да Ти се покоруваме во сета светост. Се молиме, Ти прослави се во нас и овој ден води не, за да Ти служиме, да го осветуваме овој ден и да не ја бараме својата волја, туку да бараме да биде според она што Ти си го замислил и според она што Ти си го одредил за нас. Во името Христово се молиме. Амин.